Со овој амандман се интервенира членот 7 во ставот 4 по точка 5, каде се додава нова точка 6, која гласи: Доказ за поседување на опрема за вршење на технички прегледи од областа на која се однесува барањето. Ставот 9 се менува и гласи: По доставување на доказите на ставот 4 на овој член, инспекторатот во рок од 15 дена донесува решение за исполнетост на условите за вршење на технички преглед и периодични испитувања на правното лице. Ставот 10 се брише. Во ставот 11, кој станува став 10, бројот 10 се заменува со бројот 9. Во ставот 12, кој станува став 11, бројот 11 се заменува со бројот 10, а зборовите 9 и 10 се заменуваат со зборовите и 9. Во ставот 13, кој станува став 12, зборовите ставовите 7 и 9 се заменуваат со зборовите ставот 7. Имено, кратко едно образложение, овој амандман се предлага со цел Државниот инспекторат за техничка инспекција да го донесува и издава решението, а не тоа да го прави Министерството за економија, со што дополнително непотребно се бирократизира процесот. Зборевме тоа и на главната седница. Дополнително се бара правното лице да обезбеди доказ за поседување на опрема за вршење на технички прегледи од областа за која се однесува барањето. Тоа е накратко. Ви благодарам. Faleminderit, zoti Jare.